Речиси 4 милиони евра за една година имале приход Европскиот универзитет на Бојо Андревски и Фон универзитетот на Фијат Цановски. Од инкасираните два, Европскиот универзитет пријавил добивка од 351.000 евра со профитна маржа од 17,5%. Веднаш до него е Фон со 1,8 милиони приход и 270.000 евра добивка. Но, само овие два универзитети, кај нас не се мерило колку може да се заработи од продавање на знаење и памет, а јавноста за тоа да нема реална представа. Така, добра лекција за студентите како може да се заработат пари, освен споменатите два, е и Американ коледжот. За една година студентите таму оставиле 1,65 милиони евра, од кои за компанијата останале 328.000 евра. Во кругот на најголемите е и Меѓународниот Балкански универзитет со 1,2 милиони приход и добивка од 262.000 евра, за по него да се најде Евроколеджот од Струга со непол милион обрат и профит од 254.000 евра. Во овој список на успешни е и Славјанскиот универзитет Гаврило Романовиќ Державин со остварени 1,2 милиони и добивка од 262.000 евра остаток. Листата на приватни универзитети се дополнува со уште 8 други вакви институции или вкупно, тие во државата се 13. Секако, интересно во оваа прилика е конечно да се каже колку сите тие заедно имале инкасо и колку профит им останало, а со други зборови, колку пари студентите за една година плателе за да добијат знаење и дипломи. Сите овие 13 образовни компании заедно наплатиле околу 11,5 милиони, додека профитот се движел околу 1,7 милиони евра.